Со натпревари меѓу тетовската екипа Шкендија и Јанта Волеј од Скопје, како и Работнички против одбојкарскиот клуб Марица од Пловдив, Бугарија, започна 38-миот меморијален турнир Бранко Хаџиљоски Чајка. Годинава турнирот е во знакот на женската одбојка. Посветен на ликот и делото на Бранко Хаџиљоски Чајка, се одржува од 1975 година. Со неговото име се поврзуваат почетоците на одбојката во Тетово. Бранко Чајка беше еден од врвните актери на одбојкарскиот спорт, тренер на многу клубови и личност кој ги формира клубовите ОК Љуботен, ОК Младост, ОК ТРЦ, ОК Лешок, и заслуга негова е на сите генерации славни кои беа во Тетово и во Македонија, истите одбојкари кои беа и во репрезентацијата на Македонија, секако изникнаја од овој Тетовски одбојкарски центар. Чест ми е да во тој смисол ја покажеме и големината на таа личност Бранко Илјовски Чајка, поради тоа што не само да беше актер, тренер и педагог, него беше и човек кој доста години го унапреди врвниот натпреварувачки спорт. Организатори на турнирот се семејството Хаџиљоски, а настанот е поддржан од Одбојкарската федерација на Македонија и Агенцијата за млади и спорт.